Што, се ќе се легализира со новото законско решение? За сега нема јасен став. Се чека новиот текст да биде објавен за да се види што се е впишано во предлог законот. Дали во делот дивоградбите ќе се протнати такви зад кои стојат моќници и политички фигури? Ресорниот министер Благое Бочварски не сака да коментира дали во новото законско решение за дивоградбите ќе се легализираат и згради и трговски центри како на пример тој во Штип, чија надградба и доградба го прави дивоградба. Ги знам сите одредби од законот, но се додека не излезе во процедура и во јавност, не би сакал да дискутирам за поедини предмети посебно, заради тоа што дискутирате за поедини предмети. За секој предмет ќе може после донесувањето на законот матичната општина да носи одлуки дали тој објект спаѓа во одредбите од тој закон, доколку не спаѓа, ќе биде одбиен и така натаму и така натаму. Од друга страна, преиспитување на периодот на законското решение во функција на политиките на владата е гест на хипокризија, вели архитектката Даница Павловска-Циги, посочувајќи дека законот сам по себе амнестира кривично дело. Смета дека е потребно темелно законско решение и Министерство за урбанизам кое ќе биде најрелевантно за справување со урбаниот хаос. Но да се наплатуваат 50% повисоки комунали, за мене е лицемерие, затоа што не е во ред тоа. Тоа не е казна, пред се многу мала и пред се не може да се процени каде да се спроведува, не е во ред. Не може да, не сме ние што треба да го казниме оно што направил кривично дело. Си има тука правосудни органи. Тие се тие што треба да проценат која е тежината на делото што ја направил. Не ние како, не знам, еве според закон за урбанизам, за урбанистичко планирање или законот за одредување на статус на бесправна градба. Не. Паралелно со подготовките на новото законско решение во собраниска процедура е стариот закон за легализација на дивоградби, со чие продолжување за плюс 5 години ќе се овозможи легализација на дивоградби од типот на трговски центри, згради, како и објекти во заштитено подрачје кои биле градени до 3 март 2011 година.